Председателот на Собранието Тала Џафери најави можност за илјадниците амандмани на ВМРО ДПМН и воопшто и да не се расправа на пленарна седница. На денешниот брифинг со новинарите рече дека до крај ке чека политичко решение на проблемот, односно амандманите да бидат повлечени, но доколку тоа не се случи, постојат повеќе можности. Една од нив е да се искористи оспорувањето на уставноста на законот од страна на ВМРО ДПМН, така што амандманите нема да се разгледуваат со објаснување дека Собранието не е надлежно за оценка на уставноста на законот. Како може да се поднесат амандмани на противуставен закон? Ако е нешто противуставно, ти не можеш да го поправиш со амандмани. Собранието нема надлежност да ја оценува уставноста. Џафери смета дека целта на поднесените над 35.000 амандмани на законот е политичка, оттука може да се очекува и тој да делува политички. Вели дека ова е прашање на ИНАЕД, доколку се оди со ИНАЕД ке се оди до крај. Тврди дека законот е веќе донесен и во трето читање не може да се поднесуваат амандмани. На прашањето зошто тогаш тие воопшто се примени во собранието, Џафери одговори дека службите примаат се што се поднесува. Илија Димовски од ВМРО ДПМН го негира ова. Вели дека уставноста не може да се оценува на закон што се уште не е стапен на сила. Ако Џафери се осмели на потек со кој ќе ја спречи амандманската расправа, тоа според него би било погазување на уставот и поништување на постоењето на собранието. Се надевам дека ќе остане на ниво на задачата да не влезе во таква политичка екскурзија која што нема ништо добро да донесе нити за Република Македонија, нити за било кој нејзин граѓанин. Не сме ни спрекршување на процедурата овој закон да оди до крај. До сега се направија доволно многу прекршување на процедурата и мислам дека генерално во јавноста е прелиена чашата на прифатливост на одредени процедурални промашувања. До сега не се случило за вакво суптилно прашање да биде одземено правото на било кој пратеник да поднесе амандман. Џафери и Димовски се повикуваат на различни членови од деловникот за работа на собранието. Џафери се повикува на член 141, кој вели дека оценката на уставноста е на законодавно-правната комисија и дека уставноста не може да се оценува на пленарна седница. Димовски пак вели дека член 173 став 3 е дециден дека ако председателот на републиката одлучи да не го потпише указот за прогласување на законот, собранието повторно го гледува во фаза на трето читање, во рокот 30 дена од денот на донесувањето. По повторното разгледување на законот, амандмани може да се поднесуваат само во врска со укажувањето на председателот на републиката, а нивните амандмани, вели Димовски, се исклучиво на забелешките на Иванов. Додека се чека да завршат формално правните игри, амандманите се преведуваат и на албански јазик. До сега се преведени 17.000 од поднесените над 35.000.